За три месеци треба да ги заокружиме првите реформи. Целта ни е до одржувањето на локалните избори да обезбедиме аргументација за Европската комисија да ја отстрани условеноста на препораката за почеток на предпристапните преговори. За 6 месеци планираме да го заокружиме вториот реформски круг. Целта ни е до Советот на Европската Унија во декември 2017 да покажеме сериозни резултати во повеќе области, што ќе ја зацврстат перцепцијата за Македонија како сериозна земја, кандидатка за Европската Унија. За 9 месеци имаме намера да ги имплементираме третиот круг на реформи. За доследниот извештај на Европската комисија за Македонија да ги насочиме земјите членки на Унијата кон дискусија за утврдување на датум за предпристапни преговори на Европската Унија со Република Македонија. Ова очекувам во брзо време.